Тоа што за Балканот се вели дека е еден од најнестабилните региони во светот е позната работа со векови наназад и токму тој факт предизвикува најразлични појави и процеси во позитивна или негативна насока. Еден од последните е трката по двојни државјанства и откажувањето од матичните државјанства, кои заедно значат загрижувачка и опасна миграција на населението во насока на развиена Европа. Ако во нашата држава сѐ уште актуелни се барањата за двојни државјанства од источниот сосед, поради влез во Европската Унија, кои одамна ги надминаа бројките од 100.000 лица, во Босна и Херцеговина е актуелно откажувањето од матичното државјанство, кое се приближува кон бројката од 80.000 лица. Само лани во оваа кантонизирана земја се откажале 4365 државјани на Босна и Херцеговина. За споредба, во првите повоени години годишно се откажале од шест до осум граѓани, а во 2002 година таа бројка пораснала на 8000. Причина и таму секако е развиената Западна Европа. Инаку Босна и Херцеговина има договор за двојно државјанство со Шведска, Хрватска и со Србија. Тоа што од Босна и Херцеговина во изминатите 4 години заминале околу 1500 луѓе, зборува дека помалку се определуваат за двојно отколку за откажување на сопственото државјанство. Суштинскиот проблем на оваа земја е што се очекува откажувањето од државјанството во Босна и Херцеговина да продолжи да расте и во следните години. А на Македонија што притисокот за бугарски државјанства ќе трае сѐ до приемот на државата во Европската Унија.